Четири села од Чешиново, Облешево ќе пијат вода од Кочани. За ова градоначалниците од двете општини потпишаа договор. Се надевам во најбрз рок, се надеваме дека во 2015 година ќе започнеме со реализација на проектот за водоснабдување во населените места Облешево, Чифлик, Чешиново и Уларци. И со ова мислиме дека ќе решиме еден голем проблем на граѓаните од општината Чешиново, Облешево. Од Кочанскиот водовод за селата во Чешиново, Облешево ќе се дистрибуираат 10 литри во секунда вода. Кога е правена, кога е градена фабриката за вода, има предвидено слободни капацитети, количини на вода која што може да обслужува и други делови од потесната околина на општината Кочани. Досега жителите од Облешево, Чифлик, Чешиново и Уларци вода користеа од сопствените бушотини, односно од бунари, што за нив беше причина за многу проблеми. Туш кабина има окупателото за една година, зад нас не функционира. А и инаку, на 5 до 7 години мениме ги ние цевките на окупателото, поново други ставаме цевки. Оти се затнуваат цевките, што иде водата од бушотината до окупателото. И водата не ни пере ич, ич не е добра. За пиење па се пие, ама не е баш најдобра. Во четирите села живеат околу 2000 жители за кои проблемот со водоснабдувањето е приоритетен. Инаку Кочани и Чешиново, Облешево се првите општини од регионот кои склучија договор за соработка во делот на водоснабдувањето. Слична иницијатива претходно имаа Штип и Карбинци во намерата двете општини да користат иста филтер станица за преработка на вода од Злетовица, но оваа иницијатива пропадна.